52 мерки изречени во рамки на спроведената засилена контрола на секторот за внатрешни работи Штип во областа на сообраќајот во општините од истокот. На 10.6.2021 година секторот за внатрешни работи Штип спроведе засилена акциска контрола во областа на сообраќајот, при што се изречени 52 мерки, меѓу кои 23 за управување возила со брзина поголема од дозволената, 11 за управување возило без возачка дозвола. Една казна е напишана за нерегистрирано возило, една за технички неисправно возило. Две мерки се изречени за некористење на заштитен шлем кацика, 5 за некористење сигурносен појас, една за користење на мобилен телефон, 6 за непрописно паркирање и две мерки изрекла полицијата за управување возила под дејство на алкохол. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираат од секторот за внатрешни работи Штип до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, за да се зголеми безбедноста во сообраќајот.